Завчера имало основање на студентски пленум на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Присуствувале 30-тина студенти од сите факултети и договориле платформа за подобрување на високото образование. Стои во соопштението кое ТВ Стар го доби доцна синоќа. Во соопштението се потенцирани сите предвидени активности, но од кога ќе започнат со нивна реализација не стои никаде. Веста која би можела да биде една од најважните на денот бараше потврда, односно што за наводниот прв основачки собир на студентски пленум мислат во ректоратот на УГД и каков став ќе се заземе при евентуална окупација. Но денес долго за нас недостапни беа и ректорот и проректорите, а повеќето професори со кои се обидовме да разговараме на оваа тема побараа комплетна анонимност. Бидејќи заклучок од овој молк нема, има или не студентски пленум во Штип е крајно неизвесно, а вчерашниот допис до ТВ Стар со ништо не ја потврдува реалноста. Дали е така или не, сепак треба да покажат студентите.